Здраво, здраво, другарчиња. Во денешнава музичка работилница ќе изработиме еден музички инструмент. Тоа е кастањети. Заедно со помош на мама и тато ќе пробаме да го направиме тоа. Потребно ни е малку картон, отприлика некои вакви димензии, странично е појачан и за да го превиткаме потребно ни е ленјер. Потребни ни се две капачиња, колаж, лепак, малку орис и на крај некој стикер да го украсиме тоа. Па да почнеме. Лепиме од колажот на средниот дел. Потоа земаме другата хартија, може да биде самолеплива или доколку не е таква, со лепак ќе ја залепиме. Земаме капачињата и внатре им ставаме по малце орис. Истава кастањета ќе не биде и тропалка.
двете страни са залепени и можем да изкористим някой ластича. Прилика. Тоа би изгледало вака. И на крај можеме, доколку имаме, да ставиме и некој стикер. Се надавам дека ви беше интересно и да пробаме малку да музицираме. Довидување, другаршиња!